Скопската населба Тафталиџе името го добива од турскиот збор Тахталиџе, што во превод значи мало со дрвени куки. Според легендата, семејството Хаџи Галибегови за време на Австро-турската војна од 1683 до 1689 му биле десна рака на турскиот султан и затоа во знак на благодарност султанот им подарил голем имот во Скопје. Семејството Ливадата е оставило за себап на душата да шета по неа и турско и каурско. Земјиштето важало за излетничко место. Десетина години по Втората светска војна Скопје почнало масовно да се населува и куки почнале да се градат и во овој дел од градот.